Повеќето од штипските пензионери слободното време го користат за дружење во клубот на пензионерите во центарот на градот. Од неодамна овој простор е реновиран, а збогатени си услугите на бифето, цените се пристапни. Пензионерите овде разговараат, но најважно е тоа што добра партија карти, табла или шах секогаш допренесува времето бргу да минува. Карти играме. Убаво е дружењето. Убаво е, не е лошо. Да се дружиме со сите, добро да биде за сите. Без карте ние не можеме тука да биеме. Секој пат се играеме тука на оваа маса ние. Супер, ние како пензионери, тоа трезал добро, да играме си тука картички. Мини ни времето, убаво е. Диеме каде се збираме пензионерите. Табла ние сме посматрачи. Рекреираме се пензионерски. Добри ли се условите на работа у клубот? Супер, боле не се биле никој пат. Хигиената на високо ниво. Цените како са? Цените солидни. Цена се добра, има кај да се забавуваме, тоа е најубитното. Новина во клубот на пензионерите е тоа што овде пензионерите можат да проследат и дневни вестници, а исто така просторот да го користат дури и како библиотека. Покрај шахот и тие работи би требало да има и вестници. Еден вид како библиотека, јас би рекол дека е. И мене ми се многу допаѓа тоа и свака част за управата на пензионерскиот дом. Штипското здружение на пензионери има повеќе клубови за дружба на пензионерите низ сите урбани заедници. И таму пензионерите редовно се собираат и исто така се дружат, играат карти шах, но реализираат и други активности кои се за подобрување на условите за живот на пензионерите.